Денес сме на улица 9 септември, каде што се врши асфалтирање на таа улица во должина околу 3000 метри квадратни површина. Пред два дена беше асфалтирана улицата кај 1 мај во должина околу 1500 квадратни метри. Мислам дека во текот на оваа недела ќе биде исто така асфалтирана и улицата Бранко Секуловски или 4 јули, која што е во должина околу 800 метри, и во текот на оваа и наредната недела ќе биде асфалтирана секако и улицата, артеријата на градот, улица Александар Македонски, која што вистински претставува една артерија во градот и ми е посебно задоволство што сега ќе се асфалтира таа улица. Во исто време вршиме тампонирање на приградските улици во градот, во населбите околу градот и исто така во селата, пристапните патишта до нивите на голем број на села од нашата општина, така да она што му ветивме на граѓаните дека ќе ги тампонираме сите пристапни патишта до нивните ниви, тоа го остваривме, во иднина исто така ќе го правиме понатаму. И сите улици во градот што беа по планот за оваа година ги тампониравме и уште неколку улици во тек е завршниот дел на тендерот за асфалтирање, тоест рехабилитација уште на десетина улици во градот, така да мислам дека до крајот на оваа година сѐ она што имавме планирано и ќе го реализираме за текот на оваа година што беше планирано. Чув денеска некои обвинувања од ВМРО-ДПМНЕ на пресконференција дека не се направило ништо за населбата Три Багрими во Тризла 2. Мислам дека тие се само дневно-политички поени, сакаат да добиваат, немаат апсолутно право да зборуваат за некаков детален урбанистички план. Тие 12 години не направија ниту еден детален урбанистички план во градот, а сега сакаат да бидат деталните планови направени за неколку месеци. Мислам дека сите детални урбанистички планови што се предвидени оваа година ќе ги направиме за она што треба да го реализираме, за капиталните проекти што ни се ветени, и тоа ќе го направиме. И сите во текот на наредните години, сите детални урбанистички планови во градот ќе бидат направени, а тоа не може да се направи ниту за неколку месеци, ниту за една година. Ние го ветивме тоа на граѓаните и ќе го направиме во мојот мандат од 4 години. Ама некој да ми зборува за детален урбанистички план, а 12 години да не направи ниту еден, нема право тоа да зборува. И мислам дека она што го ветивме и за Три Багрими, и за сите останати населби во градот, што им ветивме на граѓаните, ќе го направиме, што се однесува за инфраструктурата и за капиталните објекти што ги ветивме за пред изборите.